СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ меѓусебно се обвинуваат за економската состојба во земјата. Мерките со некакви кошнички доживеа дебакал. Наместо намалување се случи зголемување на цените на храна, на основните производи, затоа што власта им остави време и простор на трговците да ги зголемат. И наместо веднаш да преземат мерки и да ги намали цените, власта на Мицковски така си ги остава работите. Ништо не прави за намалување на цените, граѓаните се оставени сами. Стои во соопштението на СДСМ. Откако се запре слободниот пат, се премина на заживување на економијата, така што во третиот квартал се забележа раст на БДП од 3%, а исто таков раст или дури повисок се очекува и во четвртиот. Благодарение на соодветните економски политики, кои што владата на ВМРО-ДПМНЕ ги превзема, успеа да ја намали инфлацијата на ниво од 3,5%, која што во време на владеењето на СДС беше двоцифрена. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ.